Културно-уметничкото друштво „Бранко Чајка“ од Тетово заедно со Културно-информативниот центар на Србите во Македонија „Спона“ организираа хуманитарен концерт, кој се одржа во саботата во Музичкото училиште „Тодор Скалоски Тетоец“ во Тетово. На концертот настапи ансамблот „Косовски божур“ од Србија, а гости беа и тетовското трио „Шербет“. Посетителите донираа средства за помош на 10-члено семејство од скопско Кучевиште. Тоа е семејство кое е многу сиромашно, зашто има девет деца во семејство, дакле загрозени се социјално и со оваква активност и другите активности и со другите партнерски хуманитарни организации, дакле денеска сме се со Фондација Дели од Белград, исто така уз помош организација „Срби за Срби“ од Белград, „Спона“ и „Чајка“ заедно организираат вакви хуманитарни настани, за да собереме што повеќе можеме финансиски средства, за да ми направиме нова куќа за семејство Комненов од Кучевиште, така да ова е еден мали, да кажем, потег за да можеме да реализираме тие нашите цели. Да имаме голема чест и задоволство дека сме пак и оваа година во Тетово и се надеваме дека со овие овакви настани ќе можеме малце да даруваме и радост на семејството Комненов од Кучевиште и секако да даруваме за сите тетовци ова еден убав настан со концерти, со убави песни, така да се надеваме дека и во идната година исто ќе бидеме тука во Тетово со „Косовски божури“. Ансамблот „Косовски божур“ од Србија по втор пат гостува во Тетово, а досега девет пати има настапувано низ државава.